Фудбалскиот клуб Брегалница Штипе е пред продажба, за што денеска одлука за започнување на постапката донесе Советот на општината. Во прашање е бизнисмен од Германија со кого преговорите се водат подолг период. Тој целосно е запознаен со кадровските и инфраструктурните потенцијали на клубот, но главен услов купопродажбата да се реализира е клубот да нема ниту денар долг и да влезе во Првата лига. Според претседателот на фудбалскиот клуб Брегалница, Ангел Бојаџиев, и двата услови ќе бидат исполнети, со што реализацијата на договореното е реална. Германскиот бизнисмен, кого од клубот засега не го откриваат, располагал со уште еден фудбалски клуб во Германија, а неговите амбиции во врска со Брегалница биле големи, потенцира Бојаџиев. Денешната одлука за продажба на Брегалница ја поддржаа и советниците од Социјалдемократскиот сојуз, но од локалната власт побараа гаранции. Како советничка група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, сакаме јасно да истакнеме дека секогаш ќе поддржуваме развој, напредок и стабилност на брендот на Штип, а тоа е фудбалскиот клуб Брегалница. Овој клуб е символ на градот, гордост на генерации штипјани и институција која што заслужува сериозен, одговорен и чесен пристап. Токму заради овие факти, фудбалскиот клуб Брегалница не смее да биде жртва на неспособност, импровизации и пиар политика. На клубот му треба сериозен и транспарентен пристап со јасна визија, одговорност и вистинска грижа за негова иднина.